Во амнестијата не влегуваат организаторите и подготвувачите на настаните од 27-ми, односно сите за кои што постојат основи на сомневање и основани сомневања дека учествувале во организација и подготовка, не учествуваат лицата кои што извршиле физичко насилство, не учествуваат лицата под фантомки кои што извршиле физичко насилство, не учествуваат лицата кои што носеле оружје и експлозивни направи, не учествуваат службените лица кои што ги пречекориле своите службени овластувања. Така што законот, предлог законот и оваа одредба која што ги исклучува дејствијата кои што не влегуваат во амнестијата, остануваат на располагање, на оценка на јавното обвинителство и на судот. Вториот примарен принцип во разговорите по однос на овој предлог текст беше и немешањето во одлуките на обвинителството и на судот. И оттука и во следниве чекори, процесните аспекти на остварување на правото на амнестија, на секој обвинет за настаните поврзани со 27-ми е индивидуално. Значи, се поднесува барање до надлежен обвинител и до суд, судот го носи решението по претходно мислење на јавниот обвинител надлежен што го води случајот. И оттука ние воопшто не се ни обидуваме, ниту пак сакаме да вршиме било какво ограничување на правото и надлежноста на обвинителството и на судот да ценат врз основа на какви докази располагаат за лицата кои што ќе поднесат индивидуално барање согласно овој закон. Затоа ние не ги прецизиравме кривичните дела, не правиме ние квалификации на делата кои што не влегуваат во амнестијата. И организаторите нема да бидат опфатени, така? Значи, организаторите и подготвувачите на настаните поврзани со 27-ми и лицата кои што се води истрага за кривичното дело здружување заради непријателска дејност нема да бидат опфатени со. Добро, значи, практично и сами кажавте дека законот ќе биде усвоен пред да се донесе пресуда за судска истрага. Тоа значи дека барањата ќе бидат поднесени пред воопшто да има пресуда. Дали тоа значи дека луѓето ќе бидат амнестирани и пред да биде всушност донесена пресуда за нив, каква била нивната улога во 27 април? Значи, повторно ќе го напоменам делот од законот, мислам дека не се слушаме. Веќе го повторувам трет пат истиот момент. Дека индивидуалното барање е индивидуално право на секој од обвинетите. Што значи дека по донесувањето на закон кој што ќе ја определи рамката за делата, за делата, не за лицата, ние индивидуалци не сме разгледувале, нити можеме да разгледуваме. Обвинителството и судот се тие што ќе ценат дали одредено лице кое што е обвинето влегува во, исполнува услови да биде амнестирано по законот или не исполнува. И затоа е таа индивидуална постапка. Индивидуалното право на секој обвинет за настаните поврзани со 27-ми предвидува и право некој да не поднесе барање. Ако сака до крај да ја докажува својата невиност или ако пак, ако не ја прифаќа амнестијата како таква. 5 дена од донесувањето на. Тоа е право, никој никого не тера ништо да направи. Зашто да го признаат? Значи, не, не. Бараш амнестија, значи го признаваш делото. Така не можеш да бараш амнестија за нешто што не си го направил. Така? Значи, а ако сега не побара амнестија овие 5 дена, ќе го изгуби правото подоцна. Значи, вака, вие сте новинари, вие сте новинари, претпоставувам дека знаете што е амнестија и дека самиот процес на амнестија од стартот не анулира невиност на никој кој што е во процес обвинет. Ме разбирате? Сега, тој што се чувствува невин, има право да не поднесе барање и да ја докажува својата невиност. Не. Уцена е тоа, да ви кажам вака сега, парламентот, значи, вие не си ги валкате рацете, оставате на луѓето, на судот и на обвинителството да бира кој ќе ужива слободата, а кој ќе оди во затвор. И ова е многу нефер, значи, ова е прв пример во светот, јас не верувам дека имало ваква селективност, значи, ваква осмислена, значи, многу кукавички, многу ви е подол целиот Значи, јас ќе замолам коментарите новинарски да си ги оставите за новинарски текстови кои што ќе ги пишувате по однос на денешнава изјава. Значи, ова го сметам како ваш личен коментар, кој што имате право потполно како новинар да го преточите во новинарски текст. Но овдека од оваа позиција ние објаснуваме тоа што ние сме го направиле во рамките на нашата надлежност. Надлежност на Собранието е да донесува законски решенија за амнестија и тоа е утврдено и со Уставот и со Законот за Собрание. Собранието на Република Македонија во изминатиот период носело многу текстови на закони за амнестија. Вратете ги назад, ќе го имате објавен текстот кога ќе биде влезен во собраниска процедура, ќе го споредите и во преодни и завршни одредби и ќе видите дали е точно ова што го искажавте на крај. Јас ќе се воздржам од тој коментар.